Продолжуваат подготовките во организацијата за фудбалскиот спектакл во Штип, на кој ветераните на Брегалница ќе ги пречекаат ветераните на големата Црвена ѕвезда, во склоп на откривањето на споменикот на големиот Драгослав Шекуларац, кој е роден во Штип. Штип и Источна Македонија ќе имаат голема чест да ја дочекаат Црвена ѕвезда, ветераните на Црвена ѕвезда поточно, и да го обележиме тој јубилеј на Шекуларац. Сите знаеме дека Шеки е роден во Штип. Инаку, телевизија Стар веќе претходно го најави овој интересен спортски настан, во чија организација учествува уште еден штипјанец, меѓународниот фудбалски судија Ванчо Коцев. За ветеранот на Црвена ѕвезда, големиот Бошко Ѓуровски, најголем момент е тоа што некои од најголемите фудбалски имиња на поранешна Југославија ќе се обединат повторно во Штип. Шеки е идол на сите нас. И од таа генерација, на пример, од Пижон Петровиќ, од Шестиќ, Душан Савиќ, мене, на Милко, Панче, Најдовски, сите се сеќаваме, сме били деца, меѓутоа, он е една, можеби најголема легенда, најголем, ако не е најдобар фудбалер, можеби најголем дриблер. Точниот датум сѐ уште не е дефиниран, но најверојатно натпреварот ќе се одигра на 27 или 28 мај. Црвена ѕвезда е апсолутно најдоминантниот клуб во поранешна СФРЈ, кој својот подем го доживува во времето на Милјаник од 1966 година па натаму. На 21 мај 1991 година, со победата во финалето над Бајерн Минхен, ја освои Лигата на шампионите, а истата година, во декември во Токио, на Интерконтиненталниот куп, со победата над чилеанскиот клуб Коло Коло, стана и шампион на планетата.